Стрелките на часовникот. Годината 12 месеци брои. И пред декември бројот 12 стои. На последниот ден на секој декември, вечерта на часовникот, на бројот 12 и двете стрелки во една ќе се спојат. Но тие не можат долго така да стојат. Кога стрелките и двете ќе се спојат, во срцата детски желбите веќе тешко се бројат. Сам погледни ти, но внимателен биди и види, сега види. Тие се разделија. А стрелките две, кога се разделија, желбите и мечтите во друга година сите се преселија. Големата стрелка ги остави бројките еден, два и три. Ете, сам виде и ти. Отиде кон четири, потоа кон пет. Значи, часовникот и во новата година продолжи да работи по стариот ред.